Господи Димовски, кои се мотивите за спроведување на ваквиот тип на нови реформи, кои очигледно е како да ги збуни или може би ги изненади македонските граѓани, па се создадоа овакви дилеми и одредени турканици? Најнапред од името на Министерството за финансии да се заблагодарам за поканата, нели, за можноста пред пошироката јавност да се презентираат мотивите за ваквата реформа. Да. Клучни причини кои што доведоа до преземање на ваквата реформа се две. Првата причина е поврзана со високата стапка на регистрирана невработеност. Согласно последните податоци на Агенцијата за вработување на Република Македонија, бројот на невработени лица во месец јуни 2011 година изнесува околу 311.300. Секако ваквиот број на висок број на регистрирани лица имплицира и висока стапка на невработеност, согласно последните расположиви податоци околу 31,2%. Бројка со која се чини најмногу се шпекулира во македонската јавност, во одаден период се зголемува, во одреден период се намалува истата. Па добро, и тоа меѓутоа веројатно сега ќе имаме можност на вистина да регистрираме што значи невработен во Република Македонија. За таа бројка значи постојат логични образложенија зошто се случуваат такви ваквите промени. Или промени. Токму ваквата стапка, висока стапка на регистрирана невработеност, создава одредени проблеми во економијата, вклучително и скривена слика за она што е понуда на пазарот на трудот. Досегашниот систем кој што возможуваше лицата да се пријавуваат како невработени и по тој основ да се стекнуваат со бесплатни, условно речено, сини картони, ги мотивираше и лицата кои што не бараат активно вработување, да се пријавуваат во Агенцијата за вработување и да користат оваа погодност. Значи, согласно стандардната дефиниција која што е прифатена во меѓународни рамки на Меѓународната организација на труд, за да едно лице се смета како невработено, треба да не работи, да е расположиво за работа, нели, и активно да бара вработување. Значи, голем дел од овие лица кои што се пријавуваат како невработени, всушност, и активно не бараат работа. Дури добар дел од нив, околу 60-70 илјади, го ставиле својот подпис на одреден изјави со кој што кажуваат дека се пријавуваат во агенцијата како невработени само заради остварување на правото на здравствено осигурување. Во меѓувреме веројатно реализираат одредени приходи, меѓутоа тие веројатно никаде можеби не биле регистрирани. Значи едната причина заради која што се пристапи кон ваквата реформа е високата стапка на регистрирана невработеност или високата стапка на невработеност. И втората причина, постојниот систем значи е неправеден од аспект на одредени категории граѓани во Република Македонија. Зошто? Затоа што доколку остварувате приход по основ на работен однос или од плата, вие немате можност, условно речено, да го избегнате плаќањето на придонесот за здравствено осигурување. Значи, добар дел од овие лица кои што се регистрирани како невработени во Агенцијата за вработување остваруваат приходи, може би приходи кои што се поголеми отколку нечи личен доход, а во исто време ја користат погодноста ние да работиме на и да плаќаме и за нив. Е, така. Значи, и солидарноста треба да познава одредени граници. Земени во предвид сите параметри околу промена на и токму затоа, финансиска состојба. Значи, господијата Парнарджиева Змејкова веќе задре во делот причините зошто ваков концепт. Разбира дека има, ќе мора да поразговараме кои се придобивките. Е, така. Значи има се тоа што го и условно речено технички проблеми. Значи управата за јавни приходи податоците од годишните даночни пријави ги обработува со одредено задоцнување и од таму значи фондот за здравствено осигурување не би можел да добие во текот на 2011 година податоци за 2010 година. Токму затоа изнајдовме едно условно речено соломонско решение. Осигуреникот, значи да нема дополнителни обврски да оди на шалтер во УИП или предходно како беше имотна состојба, катастар и така натаму, и товарот да е префрлен или распределен помеѓу институциите и поединецот. Со новиот концепт, значи на едноставен начин, со давање на изјава, секако под полна материјална и кривична одговорност, самиот осигуреник ги декларира дека остварува или не остварува приход на конкретниот износ, а потоа контролата ќе се прави експост. Значи, може би директорката повеќе околу тоа да каже, со размена на податоци помеѓу управата за јавни приходи и фондот за здравствено осигурување.
Еве ке граѓаните постои дилема дали изјавата се однесува на осигуреното на осигуреното лично или на целото семејство со оглед на тоа дека во изјавата тоа никаде не е наведено. Наведено е во законот, изјавата се однесува на целото семејство. Да. Бидејќи најчесто еден член од таквите семејства е носител на осигурување и изјавата се однесува на приходи на целото семејство. Меѓутоа би сакала да истакнам, многу често веројатно интересно е за јавноста или се интересираат кои се тие приходи, кои што треба да ги прикажат, што не треба да прикажат. Да, се разбира, има дилеми, има конкретни... Така, има прашања, веројатно. Да, да. Значи, овие приходи се приходи кои што... Значи, оние категории на осигуреници кои што се од работен однос, тие земаат плата, си го платиле осигурувањето, станува збор... Тие си земени. За невработени лица. Приходи од закупнини, например. Приходи од дознаки од странство. Така, има може би член на семејство кој што работи надвор од земјата и семејството во државата остварува приходи благодарение на тоа што членот кој што е надвор од Република Македонија испратил дознака од странство. Поинтересно. Дали спонзорството кое е специфично, како што се средства собрани од донација, концерти, телефонски донации, доброволни донации на наменска жиросметка за лекување во странство влегуваат во категорија на стварни приходи? Да, сите приходи кои што подлежат на плаќање на персонален данок од доход, освен приходите кои што практично истиот вид приходи. Оние приходи кои што се земани од плаќање на персонален данок од доход во законот за персонален данок од доход, се истите оние приходи кои што граѓаните не би требало да ги земат во вид кога ќе даваат изјава за овој износ од 132.000 денари. Значи, износот од 132.000 денари не треба да ги вклучува приходите по основ на стипендии на студенти и ученици, награди, меѓународни награди или награди од земјата, надоместоци за сега посмртнина, надоместоци за штети, понатаму социјални примања. Значи, примателите на социјална помош, исто така, не треба приходите кои што ги добиле од државата по основ на социјална помош да ги вкалкулираат во вие 130.000 денари. Околу штедните влогови, дали штедниот влог влегува во остварен приход и штедниот влог каматата добиена не... од штедниот, штедниот влог. Влог не е остварен приход, меѓутоа каматата од штедниот влог представува остварен приход.